Добар ден, драги ученици. Продолжуваме со онлайн наставата во нашата е-училница. Јас сум наставникот Горан Цветковски, веќе се знаеме, по физичко и здравствено образование. Денеска за вас имаме нова игра, исто така и за престојниот викенд, расипан телефон. Нашиот час, знаете дека секогаш го започнуваме со вежби за загревање, нашето цел. И вежбите секогаш ги повторуваме од 8 до 10 повторувања со здравување. Прво починаме со главата, раце на половина и главата напред, назад. Потоа лево, десно, со поглед исто, десно, лево, кружно на една страна, па потоа кружно на другата страна, и потоа рамениот појас. Нагоре, надоле, кружно назад, кружно напред, дланките, нагоре, надоле исто, кружно напред, кружно назад, исто потоа подлактица, скроно во прав агол и правиме внатрешни кругови и потоа надворешни кругови. Двете раце заедно, после мали кругови, поголеми, поголеми на прсти, исто и назад. И продолжуваме со пливање, вежба. Идеме напред, потоа пливање назад, ножички напред, ножички позади. И починаме со малку подинамични вежби, со потскокнување. Со расширени нозе, горе, раце споени. Потоа лева рака, лева нога, десна рака, десна нога напред. Малку подинамични вежби и починаме со карличен абдоминален и вежби за нозете за загревање. Раце на половина, кружно на една страна, потоа кружно на другата страна, потоа на една страна, на десно, на лево, потоа со притискање позади, грб може да се стегне напред и ги составаме нашите нозе во мирен став, раце малку спружени и без да чепнеме, без да ситкаме колена, да чепнеме нашите прсти или под. Неколку повторувања. Исто со расширени нозе, наизменично со една рака, десна рака, лева нога, внатрешниот дел го чепкаме. Исто со другата рака. И потоа идеме со вежби клекни стани. Клекни стани, потоа колената, двете раце ги фаќаме колената, ги вртиме на една страна, потоа на другата страна, расширен став, внатрешно кружење, надворешно, со стапалото вежби, подпираме прстите на подот и правиме кружење. Можеме исти дланките да ги кружиме. И другата нога, потоа подигнување на прсти, на пета, прсти, пета и малку трчање во место со висок дигнати колена. Да си ги поставуваме во прав агол и се обидуваме по малку да чепнеме дланките. Околу една минута. Тука имаме примери со слики, со главата, лево, десно, дланките, рацете, затегнување на стапалото, клекни стани, изменично со ногата и со високи дигнати колена трчање, како што е на слика. И главниот дел од часот, расипан телефон. Правила на оваа игра: сите ученици седнаат еден до друг, првиот во редот му шепнува еден збор на тој до него, а тој пак го пренесува на следниот, онака како што го слушнал збор. Зборот се пренесува се до последното детенце или учесник во играта, кој треба на глас да го каже зборот што го слушнал. Речиси никогаш или многу ретко се случувало последниот збор да биде вистинскиот, односно оној што бил прво кажан. Најчесто е тотално смешен, нелогичен и неразбирлив, па тоа предизвикува општа смеа и забава во играта. Оваа игра е за престојниот викенд, продолжениот викенд, да си уживате, да си играте, да се смеете. Еве пример со слика, како му шепнува на Увце: „Останете дома, следете ја на веб страната на е-училницата Едуино за прво оделение.“ Убав викенд, до видување.